Денеска сме во Охрид, во рамките на теренските активности кои што ги имаме изминатиот период. Бевме во еден успешен производствен комплекс ОДВ Електрик, разговаравме со менеджментот на компанијата, разговаравме со вработените, ни кажаа своите планови за развој во иднина. Овдека во Македонија, знаете, тоа е странска инвестиција која што веќе екзистира подолго време, вработува некаде околу 500 луѓе. Планот им е да стигнат до кај 1000 луѓе, да го зголемат производството, а на тој начин да се зголеми практично додадената вредност во македонската економија. Ние како ВМРО ДПМН ги презентиравме нашите економски политики, оние мајлстони кои што веќе се познати на македонската јавност, од делот на враќање на рамниот данок и комплетното укинување на прогресивното даночување. Тука стануваше збори за сите оние царински давачки кои што во овој момент им представуваат навистина товар кој што им представува проблем. Парафискалните давачки, процедурите, царинските, останатите процедури, но исто времено разговаравме со она што представува најсериозен проблем и предизвик за сите, би рекол, работодавачи, а тоа е да се најде суровина, односно квалитетна работна сила поради емиграцијата и поради практично сето она намалено, би рекол, производство кое што доаѓа од образовниот систем. Но за тоа ќе има дел и во програмата. Продолжуваме овдека денеска во Екошпарк, каде што повторно ќе разговараме со менеджментот, потоа сме со просветните работници, ќе разговараме и со нив, со занечиите, со останатите припадници во реалниот сектор. Очекувам успешен ден, кој што на крајот ќе кулминира со состанок и една комитска вечер со раководството на ВМРО ДПМН овдека во Охрид. Пецовски, како ја оценувате изјавата на Оливер Спасовски дека оваа кампања ќе биде една од највалканите? Па видете, јас би рекол дека, ќе се изразам малце како музички би рекол, диригентот диригира како оркестарот ќе свири. Доколку тој не е способен за ова за што се нафатил, а очигледно дека не е способен да ја менеджира во вистинска насока оваа работа, тогаш ќе имаме прљава кампања и да, подготвени сме да одговориме на нивните прљавштини до крај. Така што тој предизвик го прифаќам и ќе одиме до крај. Точно ли е дека ВМРО ќе се слободи од сите сегашни пратеници на партијата и дали Камчевска Милевска веќе се врати во ВМРО? Не е точна нити едната, нити другата вест. Она кое што можам да го кажам е дека пратеничките листи ќе бидат набрзо познати, ќе бидат најпрвен носителите, како што вчера кажав, во периодот помеѓу 1 и 5 март, а некаде околу 10 март ќе бидат објавени пратеничките листи. Ќе дознае јавноста кои од постојните пратеници ќе бидат дел од новиот парламентарен состав. Ќе има, како што кажа во минатото многу пати, многу нови лица кои што ќе се најдат на пратеничките листи.